на колегата пратеник од Социјалдемократскиот меѓународен сојуз за репликата. Би сакал да потенцирам неколку работи. Во периодот за кој што он е експерт да анализира, поради тоа што не знае да работи, набавени се 150 вагони, 75 обични, 75 плато вагони. Набавени се шест нови патнички гарнитури. Набавени се повеќе локомотиви. Обезбедено е бесплатно патување со железница за стари лица, за млади лица до 27 години, за студенти, попуст од 50% и така натака. Значи, се случувале работи, се реконструирале пруги. Во овој период за кој што господинот Ацевски од Социјалдемократскиот меѓународен сојуз анализира, средствата од буџетот се намалуваат во сметката капитални расходи, а се зголемуваат во делот за капитални расходи. За државна лотарија, господин Ацевски, јас сум гласал и за Катица Јанева да биде специјален јавен обвинител. Ама целта на моето гласање беше да се воведе право и правна држава во Република Македонија. Ама вие и рековте на жената да рекетира бизнисмени и да уценува политичари. Благодарам. Исто како и за државна лотарија. Тоа била друга смисла, вие сте решиле на некој таму да му платите 14 милиони. Ве молам. Ви благодарам и сакам